Политичката дезинформација не се нов концепт. Кога зборуваме за политички дезинформации, мислиме на лажни или наведувачки информации, намерно создадени за манипулација на јавноста за некаква политичка корист. Всушност, политичарите најчесто се користат со дезинформации за напад на политичките противници, но и за да влијаат врз одлуките на гласачите. Тие често знаат да бидат многу креативни во своите излагања, па наместо да слушате какви подобрувања или промени ќе направат доколку им го дадете својот глас, нивните говори се претвораат во црна кампања и напади за тоа колку се лоши и неспособни нивните политички противници. Па така може да слушнете најразлични невистини за противничкиот кандидат или пак за политичката партија која тој ја претставува. Неретко знаат да цитираат и дел од стари изјави на противникот, кои не само што не ги претставуваат целосно, туку и доста успешно ги вадат од контекст. Доколку противничката партија или противкандидатот е од друга етничка припадност, тогаш неточни информации и обвинувања за одреден политички проблем се претвораат во обвинување и етикетирање на една цела етничка заедница. Па така, наместо понудено решение на некаков општествен или политички проблем, постојано слушате монолози како одредена етничка група е виновна за секој неуспех што се случува. Обратната верзија на ова е кога етничката припадност на партијата се користи за да се претстави политичката партија како жртва и да се избегне одредена одговорност. Политичките партии, според своето позиционирање и идеологија, често знаат да станат ехо на веќе познати дезинформациски наративи. Било да се тоа проруски или евроскептични партии, на крајот од денот вие имате мегафони кои, користејќи иста терминологија, ги шират пораките на Москва или други антиевропски земји. Иако ширењето дезинформација секојдневие во политиката, последиците кои тие ги предизвикуваат се многу штетни. Политичките дезинформации не се само оцрнување на угледот и кредибилитетот на противниците за време на изборите. Тие всушност го поткопуваат демократскиот процес, бидејќи одлуката за кого ќе гласаат граѓаните во ваков случај се заснова на лажни, искривени и погрешни информации. Затоа, кога ќе одлучувате за кого ќе го дадете вашиот глас, внимавајте дали одлуката ја носите врз основа на понудена политичка промена која вас ве засега, или пак врз база на наметната омраза и казна кон другиот политички кандидат. И секогаш, ама баш секогаш, проверувајте ги фактите.